Визуелни знаци. Визуелните знаци се дел од визуелната поддршка која може да се имплементира кај деца и младинци со аутистичен спектар на нарушувања. Визуелните знаци служат за да им помогнат на децата да разберат конкретни ситуации и очекувања, полесно да совладуваат одредени вештини, им помагаат да разберат што, кога, како, а исто така може да послужат и како средство за комуникација, особено кај оние деца кај кои што говорот сѐ уште не е развиен. Она што е важно да се напомене е дека визуелните знаци треба да бидат разбирливи за детето, да умее да го препознае знакот, да го знае неговото значење. Визуелните знаци најефективни се кај деца кои практикуваат визуелен стил на учење, деца кои имаат послаби организациски способности, имаат тешкотии во разбирање на вербални одговори и насоки, како и деца кај кои други стратегии се покажале неуспешни. Оваа презентација во едитабилна форма бесплатно може да ја превземете од страницата на Македонското научно здружение за аутизам. Користете ги вие оние знаци кои сметате дека одговараат на можностите, интересите и потребите на вашето дете.